Ова е манастирот Свети Преображение, кој се наоѓа на околу 2 километри над селото Буково. Таму вчера, традиционално, во организација на Заедницата на Србите во Македонија од Битола, беше одбележан големиот српски празник Видовден. За српскиот народ, овај празник е историски важен датум поради прочуената Косовска битка. Не поканија од Заедницата на Србите во Македонија од Битола, а не пречека кумот на овај собир. Као кум, велика част. Голема е честа да се биде кум. Кумството го примив пред 2 години на денот Свети Сава. Ова ми е втора година, како што сум кум, бидејќи поради пандемијата, не можевме да организираме прославата за Свети Сава, тој собир, така што останав 2 години кум во Заедницата на Србите во Македонија Битола. Ова е организација на Заедницата на Србите Битола. Оваа година не повикавме многу гости заради пандемијата, треба да ги почитуваме протоколите и се да биде како што треба, така што ќе имаме отприлика 40 до 50 гости и се ќе биде во ред. За овој празник се подготвуваат неколку дена. Се спрема трапезата, на која покрај другото, традиционално се наоѓа гравот со сушено месо. Гужва во кујната, секој имаше одредена задача. Едни го местеа приборот за јадење, други ја носеа храната и пијалоците, а трети пак надгледуваа да не недостасува нешто за веднаш да се интервенира. Сето тоа беше под надзор на главната куварка Даница Николовска. Овај празник како главен кувар. Овој празник како главен кувар го славиме 25-26 години и овај ден го одбележуваме со посетување на манастир, затоа што е нешто како задушница. Обично на овај ден подготвуваме грав со чадено месо и селско тавче со свинско месо со печурки и кромет. Тоа е обично стандардно и го правиме секоја година. Луѓето веќе се научија, знаат. Ако сме малку Срби, македонците се со нас, затоа што сме мешани фамилии, децата ни се тука. Оваа година ќе бидеме најмалку, околу 60 на лица, а другите години секогаш има повеќе луѓе. Јас дојдов вчера, после планне, после 6, синоќа бев до 2. Не бев сама, имам свои помошници, кои со мене работат, исто така се жени. Во 6:30 са Бајлево дојдовме и почнавме со работа. Гравот, месото да се динста, па до 11 часот се беше готово. Околу 50-тина на број Срби, македонци, власи заедно го одбележаа празникот Видовден. Из Ниша сам родом, овде живеам 35 година. Од Ниш сум, овде живеам 35 години, се собираме секоја година. Нашата заедница 27 години ја почитува оваа традиција. Ги одбележуваме Свети Сава и Видовден, како наши најважни празници. Секоја година само минатата поради ситуацијата со COVID-19 прескокнавме. Оваа година, како и обично, сме во манастирот. Нашите луѓе од Српската заедница, наши пријатели, роднини. Овај ден го одбележуваме како ден кога беше Косовската битка 1389 година. Тоа е ден кога се сеќаваме и на другите наши жртви. Овај ден е тажен празник, нема музика, само го одбележуваме во сеќавање на таа ситуација. Овај ден е поврзан и со други случувања, како што е Видовденскиот устав на Србија, атентатот на Фердинанд, така што повеќе настани се поврзани со овај датум. 56 година сам во Битола. 56 години сум во Битола, доаѓам секогаш на прославите. Сега, бидејќи е корона, не има помалку, инаку секогаш не имаше полна сала. Се дружиме и со македонците, мешани сме, така што не е само српско. У Битолју живим 47 година. Во Битола живеам 47 години. Оваа прослава за нас многу значи. Ние по старата генерација многу повеќе почитуваме, се дружиме, сложни сме и со Србите и со македонците, без оглед на националноста. И овај ден за нас сите многу значи. Мислам дека нашите млади треба да ја прифатат оваа традиција, но сега, како што вели Мичо, не можеме со сила да ги натераме. Тие имаат свое мислење, имаат свое друштво. Знаете, како млада и стара генерација, секогаш се разликуваат, па така е до ден денес. Со едноминутно молчење им оддадоа почит на оние кои ги изгубиле животите за слободата. Во име Заедница Срба во Македонија из Битоља, во име на Заедницата на Србите во Македонија од Битола, сакам да ве поздравам кои сте овде по не знам кој па 26-27 години славиме Видовден. Да ви се заблагодарам што дојдовте, бидејќи Видовден е празник на тагата и жалоста за сите Срби. Така и за нас Србите кои што сме овде во Битола и Македонија.
Site vije koji ste od Srbije, imate srpsko poteklo, iste tuka rodini, mnogo dobro znajete što znači Vidovden. Vidovden je praznik koja odbeležuva našata taga i našata žalost za site mačenici koji go dadoa svoj život za odbrana na Srbija, v odbrana na hristijanstvo do sveti od krst i verata. Od početok od 1389. godina je Vidovden, Kosovsko pole, Kosovska bitka, site nije dobro znajeme što to značeše. Vo srpski odgjen i vo srpska te istorija. Ima pred Vidovden i posle Vidovden. Pred Vidovden imame dolga istorija, a posle Vidovden imame ušte podolga istorija koja je ispolneta na nekoj način so mnogu žalosti, pogubuvanja, mnogu mačenici koji go dadoja svoj život. Ogromen broj na nastani vo srpska istorija se slučile na Vidovden. Денес представници од зедницата на Србите во Македонија од Битола се поклонија и положија свежо цвеќе пред споменикот на сите загинати војници на српските гробишта во Битола.